Со цела почит и на присутните, и на јавноста, сметам дека добри се вакви расправи, јас ги оправдувам, но нашиот став е дека вчера во парламентот првпат од осамостојувањето на Република Македонија се отвара процес на сериозно тело кое ќе доведе до подавање на рака меѓу левицата и десницата, меѓу сите прогресивни сили во Република Македонија, меѓу сите политички чинители кои се за еден и единствен пат, а тоа е Европска Унија и НАТО. Во контекст на вчерашното формирање на тоа координативно тело на помирување, сметам и сметаме како група на независни пратеници дека денешната расправа е малу избрзана. Нашиот став, без разлика што немаме право на гласање, е против.